Zamislite, polovina od mojata rodna planeta Čomnek je pokrijena so sneg i so led. Naša ta najpopularna televizijska serija ne se vika Prasinja vo vselenata, ne tu pak Gicinja so cicinja, toku ta se vika pred Božić vo zima gude na gosti ne se vika grof. Da vi kažem otvoreno, ič ne ja sakam zimata, no ta na Čomnek se odlikova so jedna prekrasna rabota. Во зима, кај нас од снегот, исто како тукашните зелки, растат банани, граф. И тогаш целата свинска популација на Чомлек го практикува спортот што јас им го покажав на Лео, Фики и Дачмен, а тоа е собирање на банани без раце и нозе, што е нормално бидејќи во недостаток на раце ние се служиме само со устата, граф. Тоа малку им представуваше проблем на одлепените земјани, но мислам дека беа на висината на задачата и ја лапна бананата строго по сите правила и прописи, односно од врвот кон средината, граф. Ова дисциплина можете да ја практикувате и на следните зимски олимписки игри. Само би ви препорачал да ја менувате бананата додека тренирате. Се какви болештини има на светот, а бога ми и пошироко, граф. Доколку немате банана, работа ги заврши и морков, но никако немојте да го користите за официјални надпревари, бидејќи може да дојде до само повредување, граф.
УЧК ја води владата на Република Македонија, УЧК го води собранието на Република Македонија, УЧК ги води општините во Република Македонија. Значи, команданти кои што војували во 2001 година, денеска ја водат Република Македонија.